Здраво, рички! Добро дојдовте во моите ново видео. Денеска ви снимам едно видео за тоа како се спремам и што све ќе понесам со мене за во Македонија. Значи, моментално сум во Малта, во Македонија немам отидено скоро година и пол. И сега морам да одам ради тоа што пасошот ми е истечен, па морам да го обновам и така натаму. Ќе останам само 3 дена, у ствари 4 дена ми видам, бидејќи идам преку Бугарија, со транзити, со глупости, не знам ни ја. Ми стануваат само цели, дури 3 дена за да поуживам малце со моите најблиски, нели? Не битно тоа. Битно решив да ви снимам видео што све ќе понесам со мене. И се надевам дека ќе ви се допадне. Иначе, ужасно ми е топло, климата ми е пуштена. Се надевам дека не ви смета и дека не ја слушате како работим. Јас седнам вака тука. Еве ми е торбата каде што ќе носам работи што ќе ми бидат потребни. Како што кажав, останувам само 3 дена, па нема да ми биде потребно нешто вау огромно да носам. Иначе мајцава ми е стара, постара од мене. Ама си ја обожавам, така да цело време со низе спијам. Добро, ја перам понекогаш. Шала. Што се дешава се тука песок? Песок имам у торба, луѓе. Аха, е зашто бевме со Кико на камп. Па... На плажа носевме, на камп, во шатор сака да кажам, не, не помни што збора. Така да идам са јас од Блакар да извадам што мислам дека ќе понесам со мене, да направам некои комбинации. И нема да носам многу облека. Да видам што ќе носам, ќе ги ставам тука на креветот, ќе ви ги покажам, заедно ќе ги диплиме и тоа е тоа. Еве сум јас, спремив тоа што планирам да носам. Еве ги тука, ќе ви покажам све нормално. Косата е врзав затоа што ми е ужасно топло. Така да можеме да почнеме. Поред ќе ви покажам све што планирам да земам. Еве се фатив за ова прво. Ова ќе ви го покажам. Значи, ова е најобична црна мајчка за под мајца или така нешто. Небитно. Да ја здиплиме. Јај! Добро, црна мајчка. После тоа го имаме ова фустанче. Ова ми е омилено фустанче forever. Многу ми се свиѓа. Иначе сите овие работи ги имам пробувано. И можете да видите како изгледаат во видеото Spring Haul. Ако ви интересира, можете да погледнете. Прилично ми се нови работи ме. Мислам не сите. Следна работа. Е ова фустанче. Жена од султана. Луѓе, дали ја слушате таа песна и дали ви се свиѓа? Кико ја пушта цело време се карам со него као бебе што ти е. А нема врска, мислам, јас ја пеам, затоа што беше ја научив. И не викам дека не слушам таква музика, ама кога прв пат ја слушнав бев као ВТФ. Небитно. Следна работа е овие панталони, кои што ми се големи, ама многу ми се свијат, така да ќе си ги земам. Се надевам дека ќе ги облечам. Добро. Оваа блуза ми е стара 200 години. Имаме иста со две мои другарки, имаме кроз иста блуза. Така да ќе си ја земам, мислам дека ќе ми оди во комбинација со панталоните. Оваа ќе ја земам, иако е многу стара, многу ми се свиѓа блузата. Јас така имам некои парчиња облека што баш долго време ги имам и уште ги носам затоа што многу ми се свиѓаат. Следно е ова фустанче. Луѓе, јас назимав фустанчиња, а какво е времето во Македонија, ја појма неам. Знам дека пред некој ден мама ми каже дека врнало, дека било онака без веза времето. Знам дека секој ден глава ја боли затоа што времето е без веза, ама јас зема фустани со мене, не видно, не врска. Ке ја посетиме и шутка, да се подновиме. Ете така, и ова фустанче. Планирав со него да патувам. Дали ми е паметна идејата, не знам. Затоа што во авион секогаш е поладно, не знам дали знаете. Еве да ви кажам. Што е, брат, снимам?
Дојди, ајде, дојди, дојди. Што? Па не, ја слушам збори, што некој ми кажа што ја. Say hi for my... Hi. For my... Што? Лена Барбира? Гледач. Знаеш како ми се блокира мозокот некогаш? Имам нови ногти да ви ги покажам. Стефи, тоа вика дека многу ми биле убави. Со butterfly. Пеперутки. Многу ми се свиѓаат и мене. Еве и Стефи сака ногти, ама здравије Боже, која ќе се вратам во Македонија. Не знам докај стигнав, дај ве да ви го покажам, со ова планирам да патувам. Така да ова нема да го спакувам, ќе го тргнам на страна за утре. Иначе многу е гужвано, најверојатно треба да се пегла. Јас никогаш не си ги пеглам моите алишта. Знам дека сум брука жива, ама што да правам? Мразам да пеглам и стварно никогаш не пеглам. Небитно. Е, сега што сакам да ви кажам во врска со моите чорапи. Секогаш ми се вака распар чорапите, затоа што кога ќе се исперат и кога ќе се исушат и кога ќе се соберат од жица, некој треба нели да ги спари или како да се вика тоа, не знам. Ја му викам Кико да ги спари, Кико ми вика јас да ги спарам и така ќе се скарам и никој нема да ги спари и само ќе ги фрлим вака плакар и секоја се бали пред да идеме на работа. Си избираме чорапче едно, чорапче два. Као оно, како беше оно? Родител 1, родител 2. Па хит. Луѓе, јас снимам веќе колку време, јас заборавив дека светлото не ми е пуштано. Омај гад. Јас стварно се извинувам за лошата светлина до сега, меѓутоа не приметив дека не ми е пуштана ламбата, што ми служи као ринг лајт у моментов. Така да, да. Ето ми е сенката посредина. Хелло! Ништо, луѓе, во главно тоа е тоа. Аха, има уште една работа. Тие веќе ги спакував, не знам од која причина. Еве, овие... Овие... Као тренерки или што и да се, не знам. Мирисаат прекрасно, значи ја лиштата толку добро ми мирисаат, не можам да ви објаснам. Како само си се пофалив? Мамо, пиши у коментар браво за мене. Добро, ќе издипнеме повторно. Така да, луѓе, тоа е тоа, се надевам од облека што планирам да носам. Останувам само 3 дена. Така да немам ни потреба од нешто да носам сега премногу. Ќе ги спакувам работите во торбицава. Идам сега да видам да ги сперам четките за шминкање, затоа што не ми се пере ни можда 2-3 недели, не знам. Да ги исперам, да ги сушам со фен, иначе со фен ги сушам, ќе ви снимам се. Да ги спакуваме и нив, нешто од шминки да видам што ќе земам. И што друго? Валјда тоа е тоа, не знам. Како и да, ве носам со мене. Боже ме сочува. Значи, телефонот ми е ставен на сталак и сталакот се тресе, буквално. Нема врска, јас дадам во копателот, сега ќе ги перам четките. Еве ми, ова ми е чашка од Кико. И тука си ги чувам четките. Ако слушате звуци, тоа е од дневна зборот. Моите другари. Нема да ги перам сите четки. Или сите да ги перам, а? Ај сите ќе ги перам. Го имам ова. Од AliExpress. 50 центи, 1 евро, не знам колко е. Ама супер е, стварно врши работа, така да ставам сапун тука, ги перам четките и тоа е тоа. Сега ќе ви покажам. Значи, ставате сапун. И вака си перете. И да не ме замарам, идам да ги сперам сите четки. Беше кјут. Да ги сперам сите четки, па ќе ви се јавам од соба кога ќе бираме кои шминки да ги носам. Јас зема фен, сега ќе ги сушам чапките. Јас четките ги сушив, нема да ги носам сите. Само некој од нив, затоа што не ми се потребни сите, нели? Накратко, за пудра. Иако пудра немам стајано на лицово, немам појма од кога, предолг период, затоа што носам маска, ни кармин, ни пудра. Ептен некад за видео
Ама како што можете да видите, последно време и за видеото изгледам... No makeup! Без шминка сум, добра. За пудра, за туш, за руминило и хайлайтер, за блендање, за сенка. За некои детали, за вакво одокото и тако то. И ова исто така за туш. Не знам дали ова или таа другата на мама кија дада. Размисли. Тоа е тоа од моите четки. Е, сега да видиме од шминки што ќе носам. Ќе гледам најминимално што можам да поминам. Мислам за шминки, зборам за мене, за лично за мене шминки. Една палета носиме. Кармин. Унијанса 26. О мај гад, колку прашина имам, ова е нешто страшно. Ова е Кармин Инглот, нијанса 26. Фармаси пудра Омилена Форевер. Само што ми е празна, ама ќе ја зеам, има уште за еднаш каде се стаи. 100%. Чекам малце да ги скриеме по полицијава. Усред видео ми текнува. Не, за моите бабулици оваа пудра не помага, дефинитивно. Ама, стварно ја сака. Ова е Кармин, може за сликање ќе исто е на Инглот, во нијанса 12. Не дека ви интересира, ма јас да си кажам. Оф, оваа пудра е супер, меѓутоа е многу... бела, затоа што јас сум сега кога одеме кисунчана и изгледам како дух која ќе ставам, сега ќе ви покажам. Гледайте колко е бело. Много малце, Стеф, не знам ни дали се гледа на камера, не битно, битно, стварно е много бела пудрава. Така да планирам да не ја носам. Лабелце, секогаш върши работа. Еве и сега ќе ставам. Хайлайтер, обавезно. Иначе го обожавам хайлайтеров. Маскара, обавезно. Значи, несесеров нема што нема. Ова ќе го земеме руменило. Добро. Ќе го земам овој туш. Овој и овој ќе го земам. Ваков и за мама имам купено. Добро, тоа. Ќе го земам и ова моливче за... уста. Во главно тоа е тоа уште за моливчето за веги да го најдам негде тука у шминкиве. И тоа е тоа, како што кажав, нема да носам многу работи. Облека спремив, шминки спремив, уште четка за заби и такви глупости да земам. И тоа е тоа, спремна сум. Јеј! Не, стварно шала на страна, нема што друго да зимам. Затоа што... одам на краток период. Уште нешто поклончиње ова, она што сум купила. Нешто покажав, нешто не. Нешто треба да докупам утре здравје. Така да, во глобала е тоа е тоа. Ке го завршам ова видео тука. Ова беше видео само за тоа како се спремам за Македонија. Што тоа све понесов со мене. Тоа беше целта на видеото. Се надевам дека ви беше интересно. Дека уживавте во него, а ние се гледаме во следниот влог Здравје Боже, што ќе биде од Македонија. Јас вас ве сакам многу и се гледаме во некој следно видео. Чао!